Штипско културно лето 2026 влегува во својата завршница со пет внимателно избрани културни настани, кои ќе понудат богата програма за љубителите на ликовната уметност, класичната музика, староградската песна и рок звукот. На 21 јули во Општинскиот мултикултурен центар „Киро Глигоров“ ќе биде отворена самостојната изложба на слики „Нишки на времето“ од авторот Ванчо Кертаков со почеток од 19:30. Истата вечер во Уметничката галерија „Безистен“ ќе се одржи концертот „Бесмртен тон на љубов и драма“, на кој ќе настапат Сара Евтимовска, спинто сопран, и Петар Трбоевиќ на пијано. На 22 јули, среда, во 19:30 во Домот на културата „Ацо Шопов“, Градскиот хор Штип ќе приреди летен концерт на староградски македонски песни под наслов „Јунско натпејување“. Следниот ден, 23 јули, љубителите на класичната музика ќе имаат можност да уживаат во концертот „Музичка авангарда“, на кој ќе настапи пијанистот Тоше Поп Лазаров. Концертот ќе се одржи во Безистенот со почеток во 20 часот. Големото финале на годинешното издание е закажано за 30 јули, кога од 21 часот на платото пред Домот на културата „Ацо Шопов“ ќе се одржи рок спектаклот „Трибјут на ЕКВ“, со кој символично ќе биде спуштена завесата на уште едно успешно издание на Штипско културно лето.